Убаво видите на Баба планина и адреналинската авантура која што се одржа овој викенд на група скијачи и бордери, беа овековечени од страна на Ски Македонија. Имено и оваа сезона групата ентузијасти од SSNL и SF Freeride од Битола со цел да ја популаризираат Баба планина, организираат тури до врвот Пелистер и одлична можност за фрирајд надолу. Баба планина и оваа сезона е атрактивна дестинација за авантуристите на ски и борд. Секој викенд, кога ќе има доволно заинтересирани, ратракот ќе тргнува од 8 часот од инфоцентарот, односно попознато како на Лазо Вилата. Доживувањето неповторливо, во продолжение уште неколку фотографии на Христијан Трајчевски од Ски Македонија.